Помалите здравствени домови во источниот дел од државата не само што кубурат со финансиски средства, туку и со лекари. Поради немање на пари, Кочанскиот здравствен дом не може да испрати лекар на специализација. Согласно планот, предвидено еден лекар да замине на вонболничка педиатрија, но за сега малиот буџет, односно намалувањето на собствените средства, е единствена причина за нереализирање на планот. Ние од друга страна се соочуваме со намалување на собствените средства. Ова го кажувам затоа што со нашите префрлени средства минатите години, кога префрлавме во 5-6 милиона денара и парите што ги добивавме од фондот, ние успеавме да ги завршиме годините позитивно. Инаку за оптимално работење на здравствен дом Кочани се потребни минимум околу 30 до 32 милион денари. Во Беровскиот здравствен дом годинава еден лекар треба да замине на специализација по кардиологија. Таму проблем е недостатокот од кадар. Лекарот кој требал да специализира е назначен за директор, па поради немање на кадар, специализацијата ќе биде ставена во мирување. Во Делчево пак состојбата е малку поразлична од Берово и Скопје. Таму веќе двајца лекари се испратени да специализираат на Штипскиот универзитет. Од 9. јануари 2017 година заминаа двајца доктори на специализација во Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Едната специализација е офталмологија, а другата е радиодиагностика. Најголем број на специализанти испратени на Штипскиот и Скопскиот универзитет има од здравствениот дом од Штип. Во моментот има 6 лекари кои специализираат спортска медицина, трудова медицина, како и вонболничка педиатрија.